Без кров над глава останаа 45-годишниот Селами и неговиот 90-годишен татко од подплачковичкото село Почивало, откако пожар за 2 минути, како што вели тој, им ја пеплосал куќата. Пристигнале пожарникарите, но веќе било доцна да се спаси нешто од покуќнината. Сѐ што имале, изгорело. Сега двајцата се оставени на милост и немилост на соседите кај кои преноќиле и добиле храна. Селами бара и моли за помош, да му се помогне да направи една соба за него и неговиот болен татко. Нема, нема, ништо нема. Пепел. Нема ич. Са помош нешто за некој соба, дека кај да одеме. Нема нигде да одеме, нема што да кажувам. Кај да си лежеме, ладно, минус. Јусинови го преживуваат месецот со 4000 денари социјална помош што ја добиваат за нега. Селами вели дека немаат други приходи. По пожарот уште повеќе се влошило здравјето на неговиот татко и морал да го носи во брзата помош. Зимата е студена и долга, а јас сам не можам ништо, вели Селами, за кој секоја помош во овој момент е добредојдена. Да ќе биње надвор сме, нема кај да одеме. Друго нема што да узборам, ако некој булдожер да пуште да си чисте тоа прогорени место, тако нешто помош да прават, да направат некој собички или две собички или куќи или не знам тоа. Пожарот е пријавен во полицијата, извршен е увид, а материјалната штета доправа ќе се утврдува.